Општина Карбинци и Завод и музеи на Штип денес потпишаа договор од кој од утре ќе се започне со мапирање, оградување и осветлување на локалитетот Баргала. Почнуваме со проектот кој што го ветувавме долго време, а тоа е електрификација, мапирање и оградување на археолошкиот локалитет Баргала. Имено се работи за проект кој што заеднички со музеот го аплициравме преку Источен плански регион и успеавме да обезбедиме финансиски средства. Вредноста на проектот е 6 милиони денари, од кои 10 на сто се кофинансирани од општина Карбинци, додека главното финансирање е од ИПР. Овој проект за кој што денес и официјално ќе имаме вовед во работа, електрификација и уредување на археолошкиот локалитет Баргала, е финансиран од Програмата за рамномерен регионален развој за 2022 со индикативно планирани средства за 2023 година, програма на Министерството за локална самоуправа, која се спроведува преку Бирото за рамномерен регионален развој, воедно и е еден од низата проекти кои што Центарот за развој на Источен плански регион во соработка со музеот и општина Карбинци го има, ќе го започне и ќе го реализира во тековната 23 година. Целиот проект е од големо значење како за туризмот, така и за културното наследство на жителите од оваа општина. И се надеваме дека овој локалитет ќе го добие своето значење, ќе ја добие својата заштита, која што е првенствено наменета, меѓутоа и ќе биде вклучен во туристичката мапа, односно во туристичката посета, па да речеме 24 часа. Инаку овој локалитет, доста антички локалитет, кој што на овие простори на општина Карбинци е еден од позначајните и во Источна Македонија, мислам дека со реализација на овој проект ќе го добие своето значење. Рокот на завршување на проектот е до август годинава.